Со нови директни авиолинии и зголемен интерес од странските туристи, Македонија се позиционира како сѐ поважна точка на регионалната авиомапа. Последната новина е директната линија Скопје-Анкара, која отвара нови можности за соработка меѓу двете земји. When we think of Ankara Кога зборуваме за Анкара како нова дестинација од Скопје, тоа е многу важно за двете страни, бидејќи Анкара и Скопје се главни градови. Со оваа директна врска се воспоставува директна конекција со срцето на Турција, што отвора можности за нови билатерални договори, нови бизниси, бидејќи Анкара не е само главен град, туку и центар на образованието и индустријата. Кога сето тоа знаење ќе се поврзе меѓу двата града, се создаваат многу можности, образовни и други. Затоа поврзувањето на овие два града е многу важно и е одлична можност тие подобро да се запознаат. Покрај Скопје, интензивен развој бележи и Охридскиот аеродром, со нови линии кон Виена, Катовице и Вроцлав, што се очекува значително да влијае врз туристичката сезона. You know, as we have announced these new flights, especially Како што ги најавивме новите летови, особено Вроцлав пред околу две недели, како втора дестинација од Полска по Катовице, тоа е многу важно за привлекување туристи од Полска. Сметам дека ќе има големо влијание и обратно и нашите граѓани ќе можат да ги посетуваат овие градови. Покрај тоа, Turkish Airlines продолжува да лета од Охрид до Истанбул четири пати неделно. По првиот лет за Вроцлав, веќе следниот ден беше воведен и дополнителен лет од Белград. Исто така, вчера заедно со вицепремиерот и министерот за транспорт го најавивме првиот лет до Виена со Austrian Airlines, што е многу важен чекор за Охридскиот аеродром. Податоците го потврдуваат трендот. Раст од над 31% на патничкиот сообраќај, што ги позиционира македонските аеродроми меѓу најбрзо растечките во Европа. We are, as a matter of fact, within Europe, Во Европа сме меѓу најбрзо растечките аеродроми, особено во категоријата на не ЕУ земји, според АСИ Europe. Сме пред земји како Албанија и Молдавија, што покажува дека има огромен раст и потенцијал. Ние се прилагодуваме на тој раст, бидејќи бројките покажуваат континуитет. Како единствен оператор на двата аеродроми во земјава, ТАВ Македонија има клучна улога во создавањето на првиот впечаток кај патниците. Being the only airport operator Да се биде единствен оператор на аеродромите во државата значи голема одговорност. Секој што доаѓа во земјата за прв пат преку авион, минува низ аеродром. Тоа значи дека ние го даваме првиот впечаток за државата, дали ќе биде позитивен или негативен. Наша цел е патниците да добијат услуга на највисоко можно ниво. Признанието од АСИ Europe дополнително ја зацврстува позицијата на земјава како атрактивна дестинација за авиокомпании и инвестиции. For us, being recognized as one of За нас е многу важно што сме препознаени како еден од најдобро растечките аеродроми во категоријата на не ЕУ земји од страна на АСИ Europe. Тоа е значајна потврда дека постои доверба и голем потенцијал за раст. Од ТАВ најавуваат и нови линии, што дополнително ќе ја зголеми поврзаноста и ќе донесе уште повеќе патници во земјава. Со засилената авиопонуда и растечкиот интерес, очекувањата се дека ова лето ќе биде едно од најуспешните за македонските аеродроми, со нови можности за туризам, бизнис и регионално поврзување.